вработените во Министерството за култура, Управата за заштита на културно наследство, како и вработените во Агенцијата за филм. Трета недела протестираат, изразувајќи го незадоволството поради подпросечните месечни примања. Заедни во обштеството платите ќе се зголемат за 78%, а одредени ќе земаат подпросечна плата. Вработените денеска порачаат дека културата е една од најважните столбови на една држава и воопшто не треба се подценува. Синдикатот на културни работници и СОНГ денеска ги поддржаа колегите. Присутните на протестот очекуваат поддршка и од другите министерства. Нивните барања се за еднаков третман, односно повисока плата така како што тоа им е одобрено на вработените во Министерството за финансии. Со својот несоодветен однос, владата ја потврди поделбата во јавниот сектор на државни органи кои се важни за неа и министерства кои треба тивко да се работат работата и да чекат подобри времења и изнаоѓање на системско решение. Со покачувањето на платите на функционерите, со покачувањето на платите на вработени во битни државни органи и во собранието се врши повреда на член 32 од Уставот, каде утврдено правото на соодветна заработувачка на секој вработен. Нашиот револт ќе биде само посилен. Бројноста на овој протест секојдневен ќе биде помасовен. Од Министерството за финансии се уште наставот дека се работи за воспоставување систем за раст на платите на вработените во јавниот сектор. Веќе се работи на законот за плати и е на јавна расправа. Решението на ова прашање со платите ќе се бара заедно со партнерите во Економско-социјалниот совет, синдикатите и работодавачите.